Министерот за економија Валјон Сарачини на денешниот празник 8 март промовираше проект за поддршка на жените предприемачи. Проектот се состои од добивање на финансиска помош за компаниите кои што се основани и водени од припадничките на понежниот пол, соопшти министерот Сарачини. Во буџетот на Министерството за економија се предвидени 1.560.000 денари за оваа намена, а предмет на субвенционирање на предпријатијата кои се управувани од жени се за следните три намени. И тоа, набавка на опрема, алат и инвентар, уредување, односно подобрување на деловниот простор и грижа, односно чување на децата од предшколска возраст на жени кои што отпочнуваат нов бизнес. И тоа 75% од трошоците за градинка или дадилка. Сарачини истакна дека на овој начин Македонија ќе има повеќе жени кои ќе управуваат со собствен бизнес. Право на учество во овој проект имаат сите фирми кои што се раководени и основани во Македонија од страна на жени. Јавниот повик ќе биде објавен идната недела и ќе трае до 1 ноември, а исто така потребно е во фирмата да има најмалку двајца вработени, од кои едната може да биде жената основач. Маријана Марковска, собственик на адвокатска канцеларија, ја поздрави одлуката за субвенционирање на бизнисите водени од страна на жени. Идејата на проектот е навистина добра и преку јакнење на економската моќ на жената преку ваков бизнис возможно е да се добие поголема стабилност, поголема еманципираност и поголема моќ. Жените предприемачи особено ја поздравија одлуката за субвенционирање на згрижувањето на децата со што поактивно би се посветиле на работниот ангажман. Средствата ќе се доделуваат од посебна комисија и истите може да изнесуваат од 30 до 200.000 денари. Еден апликант може да поднесе барање за трошоци направени по максимум два основа.